Само прашане. Пред 10 дена во Охрид ја пренастрах, ке што едно лице со пришло до рак и нож, извршува разбойничко, сад тече 30 минути девене со Охрид, значи во центарно вид, кој е на 5 минути од полицијската станица. И зашто полицијската станица Охрид и Савар Охрид отвореше сад 30 минути да го обезбери приватна агенција, па да го преда полицијата. На што се должи? Дали има некоја смена, бидејќи забеја тоталка со вакви настани Охрид за забеја како престички центар? Па видете, податоците за и за сектора за внатрешни работи Охрид, и за полициска станица во Охрид не се во прилог на вашето тврдење. Апсолутно, статистиката го покажува нешто сосема поинако од тоа што вие го тврдите. Инаку, конкретно зошто било потребно толку време или зошто не било пократко време, тоа не зависи ниту од било кој, туку зависи од околностите во кои што се случуваат одредени настани. Јас и претходно неколку пати прави споредби за одредени состојби кога ќе не прашуваат зошто одредена истрага или одреден настан не се рачисти за час, два или за ден, два. Знаете, тоа се прави само за проекти во градба. Вие можете да имате проект во кој што ќе кажете да, градиме зграда денес, ќе ја направиме за недела дена. Ама, дека ќе можете да ги утврдите сите факти, да изнесете докази на крајот, да го затворите тој предмет, тоа не е нешто што може временска рамка да се дефинира. На крајот е важно дека тој кој што... Превенцијата која трае сати 40 минути од повикот. Да, веројатно имале код колегите потреба да трае сати 40 минути. Таа може да трае и 30 минути, може да трае и сати 40, на крајот е важно дека лицето е таму каде што треба да биде.